Како држава кандидат за членство во Европската Унија, ние сме посветени на Европскиот зелен договор, што има за цел до 2050-та да ја трансформира Европа во климатски неутрален континент. Тоа не е само обврска кон Брисел, пред се реална потреба на нашите граѓани. Според долгорочните климатски сценарија, нашата држава се наоѓа во еден од климатски најранливите региони, не само во Европа, туку и во светот. Климатските промени не се дневно политичко прашање, како што некои мислат за жал, туку екзистенцијално. Ако час поскоро не започнеме да градиме климатски отпорно општество и економија втемелена врз низок јаглероден развој, ќе се соочиме со екстремни временски услови што неповолно ќе влијаат врз земјоделието, енергетиката, шумарството, водостопанството, туризмот. Успехот во оваа област зависи од повеќе фактори. Првиот е развиена јавна свест. Треба да ги едуцираме младите и да ги издигнеме климатските промени во јавен проблем, што мора да се решава на политичко и институционално ниво. Потоа потребна е политичка волја. Во 2015-та го подпишавме, а во 2017-та го ратификувавме договорот од Париз. Во подготовка се и новиот закон за климатска акција и долгорочната стратегија за климатска акција. Императив е да ги развиеме институционалните и техничките капацитети. Знаеме дека полесниот дел е да се хармонизира нашето со европското законодавство. Потешкиот е имплементација и градење на институционална инфраструктура за негово спроведување. Охрабрува тоа што последните анализи покажуваат дека дури 12 климатски акции, предвидени со предложениот да ревидиран национално утврден придонес, се во директна корелација со планот за економско закрепнување на Северна Македонија од пандемијата на COVID-19. Ако се постигне единство околу овој проблем, јас сум убеден дека ќе успееме да ја намалиме невработеноста преку отворање на нови еколошки работни места, ќе го намалиме загадувањето преку користење на обновливи извори на енергија и ќе развиваме одржливи животни навики за кои ќе се едуцираме во рамки на образовниот процес од најмлада возраст. Како председател, ќе продолжам да ги поддржувам напорите на овој план, затоа што несомнено е дека тоа е стратешки интерес на нашата држава и народ.